Ви благодарам на присуството. Денеска беше главната расправа на тужбата која што Зоран Заев и најскапиот адвокат во Македонија Филип Медарски ја поднесоа против мене. Како што знаете, јас се бранам самиот, затоа што немам што да кријам и нити имам потреба од адвокат, нити имам потреба од бранител. Сметам дека аргументите се на моја страна. Прво би сакал да го осудам овај принцип на поднесување на тужби за клевета од страна на политичари кон други политичари или кон новинари. Јас стојам на мојот став дека нити некогаш сум поднел тужба за клевета против јавно лице или новинар, нити тоа ќе го направам во иднина. Затоа што начинот на јавна дебата е преку изнесување на сознанија и доколку не се точни демантирање на истите. Додека политичарите, односно ние, како најизложени јавни лица, мора да сме спремни да трпиме поголема критика од јавноста од тоа што е предвидено за обичните луѓе. И затоа се бесмислени ваквите тужби за клевета. Од главната расправа и од распитот кој што го имавме денеска и од прашањата кои што му ги поставив на Зоран Заев, јавноста може да дознае неколку работи. Прво, дека Зоран Заев лажеше во судот, што е кривично дело. Затоа што кажа дека не знаел дека целокупниот врв на СДСМ, начело со тогашниот генерален секретар на партијата, тогашниот заменик председател на партијата Радмила Шеќеринска, тогашниот подпредседател на партијата, тогашниот министерот за здравство Венко Филипчек, началникот на Карпо Штефан Богоев и останати лица имале средби со Боки 13. Значи, сите тие имале средби, ама според Зоран Заев тој не знаел. Тоа е првата лага која што ја кажа. Втората лага која што ја кажа е дека ние денес разбравме всушност дека посетите на домот на Боки 13 и оние снимки кои што ги видовме, всушност биле дел од активностите врата до врата на политичката партија СДСМ. Имено како што одговори Зоран Заев, тие имале редовни активности за посета на гласачи и на членови и симпатизери на СДСМ од врата на врата, и така одејќи од врата на врата, и Шеќеринска, и Кирацовски, и Филипче, и Богоев, и останатите отишле на вратата на Бојан Јовановски, па Бојан Јовановски бил доволно гостопримлив да ги покани дома на кафе и ете, случајно излегле снимки од таму. Третата работа која што ја разбравме денес е дека во Македонија не биле рекетирани бизнисмени од страна на врвот на СДСМ, туку нив им биле промовирани инвестиции. Имено, целокупниот врв на СДСМ бил во акција на промоција и стимулирање на инвестиции, како што кажа Зоран Заев, односно сите тие оделе кај овие бизнисмени да стимулираат инвестиции. Па логичното прашање е како во корист само на еден човек оделе да стимулираат инвестиции, зашто некој обичен човек од улица не го земат за рака и да го носат кај најмоќните бизнисмени во државата и да стимулираат инвестиции. Следната работа која што ја дознавме од денешниот главен распит на Зоран Заев е дека Зоран Заев потврди дека нема записник, односно службена белешка од така наречената пријава на случајот рекет, со што се потврдува дека тој не го пријавил случајот рекет, од причина што согласно Законот за кривична постапка, член 274 став 3, доколку се пријави кривично правен настан, за истиот се изготвува записник, кој што треба да е подпишан од надлежен јавен обвинител и од пријавителот, и истиот треба да се даде на пријавителот. Со тоа Зоран Заев всушност потврди дека не го пријавил случајот рекет. Сметам дека аргументите се на моја страна и сметам дека ќе го добијам овој судски спор. Навистина ми е жал што судот не дозволи Зоран Заев да го одговори клучното прашање, а тоа е дали тој и како политичар, но и како бизнисмен, 1 евро, а не тешки милиони, би дал на сомнителен лик како Бојан Јовановски, доколку позади тоа не стои политички притисок, рекет и изнуда. За жал, судот не дозволи ова прашање да се постави, затоа што одговорот мислам дека ви е јасен на сите. Благодарам, повелете ако имате прашање. Премиерот Заев во неколку наврати повтори дека сте му ги повредиле угледот на честа и дека сте солшо. Како го прокоментирате? Ќе го прокоментирам сериозно, иако не заслужува. Мислам дека Зоран Заев во целокупната своја политичка кариера има една добра пиар тактика на сожалување. Тој сака пред луѓето да се представува како наивен, простодушен
и луѓето да го жалат и да велат или овој е неелоквентен, глупав и ништо не разбира, па треси глупости, или така е од едно семејство кое што се потресува, мајка му нели плаче, како што кажа, децата биле вознемирани, сопругата била вознемирана и така натака. Тоа е една добро смислена тактика, а ако веќе анализираме човечки карактери, обично човечките карактери се обратни од тоа што сакате вие да ги представите. Односно, кога некој човек зборува за себе, а не зборуваат другите за него така, во суштина е обратно. Така што, представувајќи се Зоран Заев како еден наивен, еден угнетен, еден така понижен човек, во суштина излегува неговата злоба и тоа што ме праша мене, веројатно се однесува на него за тоа кој е злобен човек. На крајот на краиштата, за нас гласачите не одлучуваат врз основа на тоа кој е добар, а кој е злобен, туку за тоа кој има проекти и може да ги реализира, а кој е неработник и не може да ги реализира, кој е корумпиран, а кој е честен. Тоа е она на што носат одлука гласачите. Појлете ако има други прашања. Може едно прашање на одбора темата? Може, ако нема на темава, да, може, појлете, да. Дали може да се потврди информацијата дека лидерот на ВМРО Домана Мицковски вчера имал средба со Петаровски и ако има, дали имате таква? Јас немам таква информација, бев зафатен со подготовка за ручиштето, би ве замолил да се вратите во Центарот за комуникации за да не спекулирам. Благодарам.